Толкувањата што деновиве беа изнесени во јавноста околу мандатите на советниците и градоначалниците се произволни и несериозни. Истите имаат за цел свесно да се манипулира со јавноста. Ваков е ставот на Државниот инспекторат за локална самоуправа, наведен во писмениот допис испратен до медиумите. Во соопштението се наведува дека Државниот инспекторат за локална самоуправа е надлежна институција која ја следи законитоста на единиците на локална самоуправа. Донесените заклучоци од изминатите денови, велат од инспекторатот, се произволни со партиски интерес и без законска основа. Поистоветувањето на советниците и градоначалниците, стои во писмото на инспекторатот, е апсолутно незаконско. Оттаму објаснуваат дека мандатите на советниците на општините согласно член 35 став 1 од Законот за локална самоуправа истекле на 24 март. Според ова, сите одлуки кои советите ги донеле по 24 март се поништени и ставени вон сила од страна на инспекторатот. Мандатите на градоначалниците пак, наведуваат од инспекторатот, се регулирани во член 49 и 52 од истиот закон. Таму јасно стои дека мандатите траат до завршување на тековната година или во случајов до крајот на 2017. Во моментов, градоначалниците извршуваат техничка функција, но од инспекторатот дополнуваат дека во никој случај не смеат да прекинат со функционирањето на општините. Во случај да не ги завршат законските обврски, ќе бидат соочени со санкции. Инспекторатот за локална самоуправа апелира да не се манипулира со локалните самоуправи и да не се изнесуваат во јавност информации кои не се од овластена државна институција.